Парадокс. Новинарски истражувачки приказни. За овој предмет може да се прават студии, да се изучува на факултети, да се воведе јавното приватно партнерство како посебен предмет, дали на економија, дали на право. Инаку таму затикната е зградата е во добра состојба, општинската. Значи, навистина тука се вложило и е едно најмодерните згради. На, зошто е ставена тамо и зошто е донесена одлука од страна на претходната влада за да се искористи тоа земјиште, тоа е веќе друго 20. Најубавиот дел на Ѓорче Петров ни е на затворен со таа зграда. Меѓутоа, тоа е тоа. Во моментот добивме решение од страна на стечај, на стечаен судија, предложено од страна на стечајниот управител и се води стечајна постапка. Јас кога дојдов го затекнав, значи тоа јавно приватно партнерство со неколку одлуки на совет за одложување на рокот за изградба. Меѓутоа ги активирав он на пеналите согласно договорот за јавно приватно партнерство. 380.000 евра симнав од сметката на Трансмет, со тоа ја расчистим општината во долгови, од долгови, за да можеме да функционираме понатаму, и ги активирав пеналите за секој ден изградба во закаснење од рокот на изградбата беше 4000 евра дневно. До моментот додека донесоме одлука на совет, беа негде околу 1.380.000 евра, кои што беа пријавени во стечајната постапка која што се отвори во Трансмет. Тамо се земани кредити, има, за да на гостите им биде појасно, тамо има несректна одлука донесена советниците за да се заштити градоначалникот и да се заштити целата постапка. Со одлука на совет е донесена одлука за да може Трансмет да отуѓува и продава на деловниот дел. Општинската зграда ние одвоевме како општина во тој дел. Ја малку го искористив и моето искуство во делот на правото, ја запишеме, прибележавме на имота ни, за да не дојде до да биде дел од стечајната постапка, таа си е наша. Ни требаат околу 400.000 евра да ја дозавршиме во делот на машинство, водоводи, пумпи и така натаму. Меѓутоа, таа одлука на совет, деловните банки ја искористиле за да можат да даваат кредити. За да можат на борд да одлучат да ги даваат кредити. Тие пари не се искористени тука. Тие пари се искористени за на други места на Трансмет. Меѓутоа, кога тера, да не зборам се стручно, народски, кога ќе падне лавината, таа ги фаќа сите. Стечај, јас побарав од сите институции, значи од Министерство за економија, кое што е надлежно да го следи јавното приватно партнерство, од Комисијата за јавни набавки, од сите надлежни институции да ми дадат некаков памет. Никој не знаеше што да каже. Значи, сите дописи што ги имам, сите беа без конкретни чекори. Во правец на тоа вие што го дискутирате. На крајот, ние баравме два пати, ние заедно со Советот, советниците донесоме едногласна одлука да се продолжи за да не остане таа зграда руина. Да не пати ова што не пати сега стечај. Меѓутоа, ниједен не се нафаќаше за да може да го откупи тоа од Трансмет, да го откупи од Трансмет за да можеме ние да функционираме и да ги не платиме тие 1.380.000 евра. И што се случува сега? Се носи решение каде што разлачните права, значи тоа збориме разлачни да ви биде појасно, значи треба да се одвојат тие права со некој друг правен интерес. Во овој случај, општината е дел од државата. Локалната самоуправа, единиците на локалната самоуправа се дел од државниот систем, односно од органите на државната управа. Во тој дел никој ни судиите, стечајниот судија, на исто место, на исто рамниште става општината, која што преку владата влегла во јавно приватно партнерство со одлука на влада да задавање на земјиштето, кој општината после тоа носи план, процесува на тој детален обрисски план, се дава на јавно приватен партнер, да во име на тоа треба направи и за него има економски интерес. Што значи, како економски оператор, да има дел од деловниот објект. Сега институциите, особено студијата, ги става во тие разлачни права и доверители кои што биле на Трансмет по други основи. Аха. Дали Трансмет имал свој подизведувач, така натаму кои што работеле, тоа не атагира државата. Јас не можам како правник да се разберам, не само со студиите, зашто немаме пракса во дело нова јавно-приватно партнерство. Да седне некој, да дојде судијата, зашто он по судијско обетување, он мора да побат.
Да, се слушаме ли, се исклучи? Ало? Да, завршуваме, затоа што се губи контактот, комуникацијата. Се губи малку, може ветер дува, се извинувам, да. Па... Да, повелете, значи така. Таква е состојбата, ни горе, да, ни долу, ни напред, ни назад. Чекор, ја што се мисламе, јавно размислувам, да се поднесе тужба против државата, за да може ова да се доразјасни, зашто овој случај е еклатантен, каде што можат да се вади прецедентно право, судска пракса за водело за понатаму како да се постапува. Парадокс. Новинарски истражувачки приказни.